Јавното обвинителство од Струмица го превзеда случајот за расветлување и документирање на кривично-правниот настан со елементи на кривично дело, кривчарење на мигранти. Имено во текот на вчерашниот ден се случи сообраќајна несрека на самиот влез во Струмица. Македонски државјанин, управувајќи патничко моторно возило, ја изгубил контролата на управување над возилото и излетал од патото директно во столб од улично осветлување. При вршење на увид на лиценесто за случајната сообраќајна незгода, констатирано е дека патниците во возилото се 6 мигранти, со што е утврдено сторено кривично дело кријумчарење на мигранти, за кое основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поведе и постапка. Мигрантите и возачот се здобиле со телесни повреди и веднаш биле пренесени во обшта болница во Струмица. Лекарите кои ги примиле вела дека тројца од нив се со потешки повреди, а и останатите, од кои една е жена. Тие веднаш се пренесени на клинички центар во Скопје, а јавното обвинителство соопштува дека во тек е и вршење на распит на мигрантите, учесници во сообраќајната несрека.